Посетата на делегацијата од регионот Алзас на Македонија ја разбуди можноста за воспоставување поконкретна и поширока соработка на Кочани и источниот регион со еден од најразвиените делови на Франција. Дотолку повеќе што контактите меѓу нашиот град и регионот Алзас се поставени пред 4 години, кога женската фудбалска екипа на Кочани на покана на Французите беше гостин во оваа област и наиде на извонреден прием. Кочанските фудбалерки учествуваа на големиот традиционален турнир во Алзас, каде триумфираа, по што практично следуваше неколкугодишната доминација на ЖФК Кочани во домашното првенство. Денови се навршуваат 3 години од соработката меѓу Женски фудбалски клуб Кочани и регионот Алзас во североисточна Франција. Ние како женски фудбалски клуб соработката ја имаме остварено преку франкофонскиот круг од Скопје и Македонско-француско здружение Алзас со господинот Благој Зашов и Жак Шлеф, претставници на истото здружение. Тогај соработката беше на спортски и културен план. Се надевавме дека ќе продолжи на една поголема соработка со општината, која општината ги има тие, па ја користиме и моменталната актуелна посета на делегацијата на Македонија од Алзас, дека и Кочани како општина ќе има одредени придонеси за понатамошни соработки на спортски, културен и стопански план. Инаку, француската делегација својот регион ќе го промовира во хотелот Мериот во Скопје, каде низ соодветна забавно-кулинарска програма ќе ги представи традициите, специјалитетите и другите атрибути на областа Алзас, која се гордее со богата историја и исклучителни современи достигнувања.